Koja poraka je podgotvena za danas? Мерзоста, незапустението, трети и последен дел. За денес сакав да споделам некои битни занимливости, но се плашам дека ќе нема време, а бидејќи тие ќе бидат актуелни и ако даде Господ следната сабота, па решив да ги одложам за тогаш. Но пред да продолжиме со темата, сакам да споделам нешто друго. Кажавте во поуката дека кога Господ простува, тој така простува, како да никогаш не си сгрешила. И дури вели за гревовите нивни, тоа е ветувањето во рамките на Новиот Завет, најавен уште преку Јеремија, а цитирано од апостол Павле во посланието до евреите 8 глава. И за гревовите нивни и беззаконијата нивни нема да се спомнувам, Значи, семокниот, бесконечниот ум, кој што се знае, тој ум кажува дека нема да се сеќава на вашите гревови. Значи, тоа не е некој ум што заборава. Туку оној што се знае, тој ветува дека нема да се сеќава на вашите гревови. Замислете. Е, сега, ние луѓето не сме такви. Ние кои што забораваме, ние познаваме да бидеме злопамтила. Така. Иако не сме совршени умови, туку забораваме. Меѓутоа, дури да не е злопамтење во прашање, еве да речеме, вие родителите, зависи кој каква меморија се разбира имате, дали се сеќавате на некои, да речеме, примери на непослушност од вашите деца, и тоа некои многу одамна, значи дамнешни, кога биле уште мали деца, например. Дали се сеќавате на такви работи? Да. Се разбира, зависи кој каква меморија има. Но, што сакам да кажам? Дали тоа, ако се сеќавате на такви нешта, дамнешни случаи, застарени, да употребиме правнички јазик. Дали тоа игра некоја, еве, се уште го памтите како случај, но дали тоа игра некоја улога во вашиот денешен однос со вашите деца? Не. Е, сега, зошто го споменувам тоа? Значи, постат многу наши гревови од минатото, на кој што и самите се уште се сеќаваме, зависи кој каква меморија, како што реков, или ги памтиме гревовите на некои други луѓе, може би на браке и сестри од црква, меѓутоа некои по-одамнешни, што не играат некоја улога во денешните меѓучовечки односи, кои што воопшто не ни значи ништо таа меморија, и може да се рече дека сите ние тој багаж од нашите минати гревови и пред државните власти, пример, те фатила полиција како си прекршила сообраќаен пропис или пребрзо си возел, па си бил казнет. Ама тоа било пред 30 години, например. И сега, дали тоа игра денес улога? Тоа може би е запишено во некоја полициска архива, да речеме. Меѓутоа, дали тоа денес игра улога во твојот однос како граѓанин кон државата? Не игра. Е, видите, но во дигиталното робство кое што се подготвува, тоа нема да биде така. Секое ваше грешче, не некој греф, секое ваше грешче, било кога направено,
вештачката интелигенција ќе го памти и државата ќе ви го плеска по нос и ќе го користи против вас. Сакаме такво општество. Да, мене ме гали за нив, но ги предупредувам, го кажувам заради сите оние кои што или им е се едно, или мислат дека, и не е битно сега дали треба да се спротиставиме на такви планови, укинување на готовите пари, дигитализација на целото општество и на сите обштествени односи, правни, граѓански и така натаму, особено на оние кои што па во својата левоумност тоа го смета дури за некаков прогрес на човештвото. Значи, тоа е голема измама и кога луѓето мислат, кога луѓето ги слушаат овие работи, не секогаш разбираат какви се последици ќе има сето тоа. Не ги гледаат до крај сите последици. Треба да бидеш добар велемајстор да ги гледаш до крај сите потези, сите последици од некој потек, од нешто што ќе се случи. Меѓутоа, ѓаволите не ви кажуваат однапред кои се последиците што ги планираат за општеството, туку само ви ги сликаат во пријатни бои, во привлечни бои, нивните планови, а сето она што после ќе биде отрезнувачко, после ќе биде хорор, шок, неверица и разочарување, сето тоа го кријат. Но треба да знаеме дека дигитализацијата представува зло, представува дигитално робство, представува губење на сите човекови и граѓански слободи и на тој фашизам треба да се спротивставиме. Значи, сосем спротивно од Господ. Господ вели нема ни да ги памти нашите гревови. Ние како луѓе дури и памтиме, зависи кој каква меморија, но и тоа што го памтиме не е денес многу-многу релевантно, не игра улога, а ѓаволите спремаат робство каде што се ке се памти и каде што се ке игра улога. Се што ке пишува во вашето досие, ќе биде користено против вас. Од било кога во минатото. За вештачката интелигенција нема да постојат застарени случаи. Господа ни на помош. Што научивме за мерзоста до сега? Мерзоста е што? Памтиме? Ајде, ајде, да бидеме малку подобри од лаптопот, компјутерот, интернетот. Идол. Стиховите што ги читавме минатата сабота ни покажа дека истиот еврејски збор за мерзоста, шикуц, во Стариот Завет најчесто се користи за да означи пагански идол. Било да е тоа самиот идол, како личност, демон или човек, се едно, животно може би, некои обожуваат животни. Да. Или некој амблем, кип, слика, било каков приказ на тој идол. Да прочитаме уште два текста во тој поглед, да видиме што тие ни кажуваат. Еремија 7.30. Да отвориме Еремија 7 глава, 30 стих.
Мерзо се со кои други именки ја представивме? Гнаса. После? Гадотија, гадост, гад. Тоа беше мојата омилена именка, нели? Грозотија, одвратност и така натаму. Што читаме во 30-тиот стих? Зошто синовите на Јуда вршат зло пред моите очи, вели Господ? Ги поставија своите гадоти, вели овој превод. Вашиот како вели? Грозоти, некој трет. Ги поставија своите гадоти во домот над кој е повикувано името мое за да го осквернат. Да, и 31 стих, за да не биде појасно. И изградија идолско светилиште на Товет во долината на Хиномовите синови. Знаете која е оваа долина? Синовите на Хеном или земјата Хеном или Гехеном или Гехената или Депонијата Ерусалимска во тоа време. Таму изградија идолско светилиште. Зошто? За да ги што? Да ги горат во оган синовите свои и керките свои. Значи, дори и отпаднатите јудејци во своето идолопоклонство на овие пагански гадови, Молох, Кемош, Шемош, кои се не, им принесувале своите деца, им ги принесувале на жртва. Бидејќи гадовите, тоа го бараат. Тоа го среќаваме и во грчката митологија, тоа го среќаваме во многу други митологии. Принесување на човечки жртви. Денес е така нареченото секуларно и така нареченото атеистичко обштество, исто така на Молоха, гадот, му принесува човечки бебешки жртви. Бидејќи секој абортус представува тоа. Жртва принесена на сатаната. Свесен или несвесен за тоа, не е битно. Ѓаволот не му е битно дали го обожуваш свесно или несвесно. Како што напиша Роже Морно во својата книга, во своето автобиографско искуство за животот во спиритизмот, ако си свесен, ако свесно му служиш на ѓаволот, тогаш играш во прва лига на спиритизмот. Ако тоа го правиш несвесно, пример, ако учествуваш на спиритистички сеанси, каде што наводно ги повикуваат мртвите за комуникација, тогаш си прелажен, но се уште не имаш некаква свест дека учествуваш во нешто надприродно и тоа се значи играш во втората лига на спиритизмот. А ако си тотално глуп и левоумен како атеисти, и така можеш да му служиш на ѓаволот, но тоа е веќе трета лига. Така кажа сатанскиот свештеник во Монтреал, средината на минатиот век, а Роже Морно тоа го пренесе во својата книга, во своето искуство. Гадоти пред моите очи и со идоли го осквернија храмот, домот Господов во Ерусалим. Дотвориме и во Езекијел 5 глава, 11 стих. Замислете, грчките гадови завчера на својот парламент, во својот парламент го изгласа Содомскиот закон и
последниве два дена, значи, Грција официјално е содомска нација, се откаже од христијанството, се откаже од православие и се поклони на ѓаволот. Да, меѓутоа не може и светлина и темнина. Или православие, или содомание. Или како се, не може се пак... Се, да, тие ќе не велат и понатаму, да, ние сме православни. Да. Како што велеше еден овдека брат на еден наш пријател, православен атеист користеше таков израз. Се работеше еден колега од електрофакултет, кој што доаѓаше и кај нас, еден млад дечко во тоа време, но на крај се реши да остане, односно да редовно да припаѓа на баптистичката црква. И еднаш со Тања и со Игор бевме кај нив дома на гости, па тој ни се жалеше како брат му стално го карал, зошто сменил вера, зошто станал протестант, не знам што и така натаму. Па тој му возвратил на братот негов, што бе па ти толку, што ти тебе толку гајле за православие, тога ми тропаш православие, кога ја те знам дека ти си атеист. И тој му одговорил, брат му, да, јас сум атеист, ама православен атеист. Така и сега, ако грците продолжат да се есапат себе си за православни, тие може да се го користат тој епитет, но православни содомјани, православни сатанисти. Трето нема. Пета глава, 11 стих од Езекијел. Затоа жив сум јас, вели Господ Бог, бидејќи ти го оскверни моето светилиште со сите твои одвратности и со сите твои гадоти. Кому му се обраќа Господ вака? Кому му се обраќа вака Господ? На својот народ му се обраќа. Колку бил тежок отпадот на израелскиот народ. Сите паганштини, сите одвратности, сите тие гадоти, самите израелци ги правеле и дури со тоа го осквернувале Божиот храм, неговото светилиште. Затоа јас ке те смалам, вели овој превод, и моето око нема веќе да те пожали и јас нема да се смилувам над тебе. Зато и вавилонското робство, зато и вавилонската обсада и вавилонската армија беа страшни, страшни зла, страшни неволи. Затоа кај нас и турското робство. Било што, што ќе се сетиме како тешко страдање, тешко проклетство, што било кога доаѓало врз Божиот народ. Дори до степен самите луѓе да се прашуваат, па каде е Бог, па зошто Бог дозволил вакво нешто и така натаму. Сето тоа е заради ова. Како што рече Борче предмалку, значи, луѓето не се свесни, не е свесен за својот грев, не сака ни да го признае својот грев, е па тогаш, ако со полесни средства не разбираш, тогаш треба да следи кјотек, нели? Зошто, бидејќи со кјотекот, белким ќе разбереш со кјотекот. И сега, на тој начин, преминуваме кон вториот збор, втората именка, Шомем, зошто мерзоста е секогаш проследена со пустош, опустошување или запустување. Токму затоа, веќе кажавме. Господ најавува и предупредува дека мерзоста, гадотијата, одвратноста е нешто што нема да го толерира постојано.
за секогаш. Туку има крај на милоста. И тоа е многу битно да го разбереме. Денеска многу протестанти, многу либерални христијани, конкретно, се повикуваат на оние зборови и во псалмисте, например, Господовата милост е вечна од довека и така натаму, такви зборови. И во сосем поинаков контекст ги користат тие зборови за да тврдат дека никогаш нема да има крај на милост. Значи, тоа е веќе ароганција, тоа е веќе безобразлук. Тоа значи отворено да му се противиш на Бога. Отворено да веруваш дека можам да си грешам колку сакам и Господ пак ќе ме спаси се додека го исповедам неговото име, се додека значи имам вероисповед или затоа што во минатото веќе сум спасен. И така натаму, еднаш спасен, за секогаш спасен, и Божјата милост нема веќе крај. Тоа не е точно. Таквите луѓе не знаат ниту Библија, ниту историја. Ако не знаат Библијата, повикани се да научат од историја, меѓутоа и историја не знаат. Токму така? Божјата милост има крај и тоа е нешто многу страшно, до која ќе ги толерира моите гревови, вашите гревови, дали воопшто сакаме да се откажеме од нашите гревови и дали мислиме дека секогаш ќе ни биде достапна милоста за покајување, за поправање и така натаму. Нема да биде. Еден ден милоста ќе заврши. И кога милоста ќе заврши за целиот свет, кога сите што се живи на земјата ќе бидат или запечатени, или жигосани, тогаш настапува Господовиот ден. Страшниот и мрачниот, како што го нарекува малите пророци. Тогаш настапуваат Господовите судови, непомешани со милост. Тогаш почнува и ќе почне да се излева Божиот гнев и врз овој непокаян, жигосан, содомизиран нов светски поредок. И казните што ќе го погодат овој свет во својата последна фаза и цивилизација ќе бидат пострашни од било што и било кога порано, како што рече Господ. Бидејќи тие денови треба се скратат. Ако не се скратат тие денови, никој не би се спасил. Но заради кого ќе бидат скратени? Заради избраните ќе бидат скратени тие дни. Каде се употребува ова иста именка шомем, што значи пустош, опустошување во Стариот Завет? Да прочитаме некои текстови и на оваа тема. Еремија 12:11, например. 12 глава, 11 стих. Затим имаме малку прегледност. Ја ќе почнем да читам од 7 стих. Еремија 12 глава, ќе почнем да читам од 7 стих. Јас го оставив мојот дом, вели Господ. Го напуштив наследството свое. На што мисли тук? Го напуштил храм. Ово се случило во времето на пророкот Еремија. Каде живеел Господ
во храмот на земјата. Иако е секојаш точно се рече дека Господ бил и на небото во секое време, Господ живеел на земјата за време на древниот Израел. Направете ми светилиште, зошто? За да има кај да принесувате жртва? Не. Направете ми светилиште, за да пребивам, да живеам помеѓу вас. И во времето на Еремија, таа видлива Божја слава, таа шехина, го напуштила храмот. Едно време, можеле да ја видат ерусалимците како лебди над Маслинската гора. Истото место од каде што Исус ја напушти нашата планета, при своето вознесение многу векови подоцна. Значи, Господ го напушти храмот, но не си отиде веднаш, не исчезна некаде. Туку таа шехина стоеше и можеа да ја гледаат ерусалимците над Маслинската гора. Сакајќи да покаже дека со тешко срце ги остава, дека не било негова волја да ги остави, да ги напушти, но дека тоа конечно морало да се случи, затоа што народот станал непоправлив. Затоа што го избра гревот и го избра проклетството и сите казни што следат по тоа. Јас го оставив мојот дом, го напуштив наследството свое, најмилото на душата моја го предадов во рацете на непријателите негови. Што вели Господ дека е било најмило на неговата душа на оваа земја? Својот народ, нели, зеницата од неговото око. Моето наследство стана за мене како лав во гора. Крена глас против мене, затоа го замразив. Наследството моје стана како птица шарена, врз која од сите страни се нафрлуваа други грабливи птици. Одете, собирајте се сите полски зверови. Одете, да го изедете. И сега, 10-тиот стих, многу пастири го растурија моето лозије, гревот на свештениците. Го изгазија со нозе делот мој. Мојот драг дел го направија гола пустелија. И сега 11-тиот стих, нашиот збор, го направија пустина и тој запусте. Плаче пред мене, целата земја ја опустошија, но никој не го зема тоа при срце. По сите гори, 12-тиот стих, по сите гори во пустината, дојдоа пустошници. Значи, сега доаѓа некој што опустошува. Зашто мечот Господов уништи се од едниот крај на земјата до другиот, нема мир за ниједно суштество, тие се ја пченица, а жнеја ја трње, се маче и никаква полза не добива, засрамете се за трудот свој, поради пламениот гнев на Господ. Кој е наречен мечот Господов во овој текст? Значи, непријателските војски, во случајот на древниот Израел, вавилонските војски, на царот Навуходоносор, тие се наречени Господовиот меч, камшик. Атила бил наречен Божиот камшик. За кого? За христијаните во 5-тиот век тогаш. Значи, варварите што ја напаѓа христијанизираната Римска империја. Тоа го правеа по Божија дозвола. Зошто?
заради отпадот во таа империја. Што беа турците за нас, за православна Византија, Србија, за грците, Камшик, господовиот меч или поточно, господовата сабија, поточно, да одговара малку на турските оружија. Меѓутоа и за самиот Вавилон, кога читаме, истиот пророк Еремија, кога го најавува крајот на Вавилон, што вели? Како запусти Вавилон, кој што беше украс на сите царства, како запусти, запусти, стана место во кој што пребиваат дивите зверови, шакали, лавови, тигри. Што рече Господ, кога беше во човечко тело на земјата, што рече Исус, кога за последен пат излезе од вториот храм, пред да ги каже овие знаци на времето, подоцна на Маслиновата гора, кога учениците го прашаа, кажи ни кога ќе биде тоа, и кој е знакот на твоето доаѓање и крајот на светот. Но пред да го напушти храмот, што изговори Господ? Изговори страшни проклества врз водачите и свештениците на израелскиот народ. И на крај што кажа? Ете, ви се остава домот ваш пуст. От што пуст? От што се испразнил Божиот дом? И во времето на Еремија, и во Христово време. Од Божијата благодат, од Божијата слава се испразни. И ако во црквата не постои Божијата благодат и Божијото присуство, тоа веќе не е црква. Црквата е секаде и секогаш таму каде што е Божијата благодат. Таму каде што е Светиот Дух. Таму каде што е Божијата слава. Таму каде што е Господ, едноставно кажано. Ако Господ не е таму, ако таму царуваат грев и беззаконие, дури и да бил Господ порано таму, тогаш тоа не е црква, тоа е советот безбожнички, според првиот псалм. Може би овој пример е доволен, но да прочитаме и уште еден текст во Еремија 18 глава, 16 стих. Што имаме тука? Ке почнем да читаме од 15-тиот стих. Господ вели, а мојот народ ме остави. Ова е иста глава каде што Еремија е испратен кај грнчарот. Значи, после тоа, мојот народ ме остави. Вели, кади на суети. Значи, джабе кадењето. Ке проложат и сега грчките попови. Еве, утре е првата недела, после Содоманијата нивна, од завчера, ќе проложат и тие да кадат. Кому му кадат? Господ вели, джабе, се продадовте на ѓаволот цела нација. Кому му кадете? Кадете на суети. Така правеше и древниот Израел. Мојот народ ме остави, кади на суети. Се сопнува на своите патишта, ги остава старите патишта, за да оди по патеки, по непрооден пат, за да ја направи земјата своја ужас, вечен срам, така што секој што ќе минува
преку неа, да се чуди и да мафта со главата. Значи, ова се тие суетите, значи, празнотијата, пустошот, кој што настапува секогаш и секаде каде што Господ не е присутен. Значи, може и да бил пред тоа присутен, некогаш, и тоа место да било свето и благословено, но кога Господ не е присутен, значи, зошто светињата на светињите се викала така? Зато што Господ таму живеел. Значи, имало прво одделение, наречено светиња, свето место, и зошто второто е наречено светиња над светињите или најсвето место, бидејќи Господ таму живееше. Може ли да биде по-свето место, она, каде што Господ се наоѓа? Но ако Господ се замине и од таму, и од целиот храм, како што се заминал, дали е тоа повеќе свето место? Не, туку е пустош, туку е суета, туку е празнотија. Има и други стихови, има и некои стихови кои што ни даваат пример за тоа што представува и оној трет израз, престапот на опустошувањето од 8-та глава на Даниил, 13-тиот стих, например во Амос 2:4, 6, во Михеј 1:5, многу тоа ние нема да ги читаме сега тие стихови, нема да се занимаваме само со тоа. Би сакал меѓутоа да се вратиме сега кај Даниил. Мијатата сабота сестра Перса ни даде една интересна забелешка од нејзината романска Библија. И ја би сакал сега малку да го насочиме нашето внимание на тој текст. Даниил, 9 глава. Дваесет и седмиот стих. Значи, овој превод гласи вака. Значи, после седмицата, значи, бројките сега не не интересираат, значи, во половината на седмицата ќе престанат жртвата и приносот. Е, сега вториот дел од стихот. Овој превод вели, а на врвот од светилиштето ќе биде поставен гнасниот пустошник, односно мерзоста на запустението, се додека предопределената пустош не го собори пустошникот. Значи, како и во случајот со Вавилон, се додека и самиот Рим не биде опустошен во превод. Или последниот антихрист, или зависи нешто ќе го примениме ова пророштво. Што значи ова на врвот од светилиштето? Како велат вашите преводи? Крило. Што значи тоа? Ете, имате текст кој што ни кажува каде ќе биде поставена мерзост. На врвот од светилиштето, што значи тоа? На покривот на храмот, нешто. Некои преводи велат крило. Што па тоа значи? Перса, што вели твојот превод? А, и што? Што ќе се случи потоа? Значи, зборот крило, значи, ќе дојде опустошителот, зборот крило е употребен како во метафора. На крилјата на што? На гадостите. Како вели Константинов, ме интересира? Дури храмот. Видите, тука преведувачите имаат, значи, дилема.
Различно го разбираат овој текст. Во англискиот превод се користи, не се користи зборот крило, но тие го сватиле дека е метафора, туку расширеност, како што крилјата се расшируваат, пример орелски крилја, од расширеността на гадотиите и беззаконијата настапува пустош. Бидејќи еврејскиот јазик има само конкретни именки, па кога треба да се искаже некоја абстрактна мисла, се користат конкретни именки. Значи се мисли, затоа што беззаконијата се расширени, а се употребува зборот крило, бидејќи крилјата се расшируваат, заради расширеността на беззаконијата настапува пустош. И тој пустош ќе трае се додека самиот опустошувач, пустошникот, и самиот тој не биде опустошен. Не му дојде и не му крајот. Кога се исполниле овие пророштва? Доаѓаме до клучното прашање. Исус им рече на учениците да го читаат Даниел, токму за овој израз, мерзоста на запустението, за да разберат што? Кога треба да го напуштат Ерусалим? Бидејќи тој ги кажува тие зборови како одговор на прашањето, кажи ни која ќе биде тоа, кое? Рушењето на храмот во Ерусалим. Исус им рече, тука нема да остане ниту камен на камен, што нема да биде урнат. И како одговор на прашањето, кој е знакот на твоето доаѓање, второ доаѓање, значи, и крајот на светот. Израелците веќе имале еден настан, уште пред Христа, на кој што ги применувале овие пророштва. Тоа беше познатото осквернување на храмот од страна на Антиох IV во 168 година пред Христа, кога Антиох IV наредил во храмот да се на местото на Божиот жртвеник да се подигне жртвеник посветен на богот Јупитер, значи на пагански идол, и дури наредил на тој олтар да се принесуваат свињи за жртва. Да, уште малку. Ја за овој настан, за малку подетално зборував некаде пред 11 години, и сега нема да се задржам на него, бидејќи Христос вели дека тоа, мерзоста на запустението, е во иднина. На своите ученици, за нив е тоа иднина. Значи, не ги враќа во минатото, во времето на Антиох IV и Макавејското востание. Тоа поминало. Тоа било, речиси, два века пред тоа, пред Христа. Туку, исполнувањето на ова пророштво го применува во иднина. Што виделе учениците од Јудеја, конкретно од Ерусалим, што го разбрале, го сватиле како знак дека треба да го напуштат градот. Обсадата. А што виделе? Што виделе? Може сега да покажеме и сликата. Зошто? Бидејќи читавме дека опустошувањето го прави кој? Некоја војска го прави опустошувањето. Некоја паганска војска го прави опустошувањето. Вавилонска, римска, турска. Е сега, но каква врска има војската со мерзоста? Кога ќе видите мерзоста, рече Исус, како стои на свето место. Војската, дури и паганска војска, само по себе е мерзост. Да речеме, дури и да речеме дека е,
Римска војска имало во Јерусалим и пред тоа. И уште кога Христос ги кажувал тие збори, кога Христос бил на земјата, секогаш имало римски војници, легионери, кохорти и во самиот Јерусалим. Војската само по себе не е мерзоста. Војската само по себе, непријателската војска е опустошителот, но само по себе не е мерзоста. Што виделе учениците во таа војска, а што го препознале како мерзост? Како знакот што бил даден? Што е тоа што го виделе, а го, и го препознале како мерзост во самата војска? Војската само по себе не е мерзоста. Што беше мерзоста? Идол? Гад? А, да, што носела војската? Тука што гледаме? Гледате нешто? А, што е тоа? Малко истражував на интернет. Тоа знаме се викало вексилиум, односно римјаните така го викале. Обично бил на тоа знаме се наоѓал ликот на императорот, кој што римјаните го обожувале како бог, значи другарот Тито, Кимил, Сунки, така натаму, примерите од мејатата сабота. Дали гледате што носи овој офицер на своите гради? Тука де, таму десно, долу. Дали знаете тие? Тоа не се гледа баш, да. Дали ги гледате истите дискови? Многу личат на сончевиот диск. На овој амблем, кој што римјаните го викале сигнум, или се преведува како стандард. И секогаш го носеле, секоја легија го носела на своите војни походи. На врвот на тој стандард, некаде може да се види и таму орел, некаде може да се види лав или било кој друг животински лик. А меѓутоа секогаш постоела една рака, односно една дланка, со која што римјаните, таа дланка символизира поздрав на легијата кон нејзиниот император. Овие сончеви, односно, ја ги нареков така, овие кружни метални дискови биле доделувани како воена награда, како одликување. Било за поединци, например, овој тука носи колку? 1, 2, 3, 4, 5 диска на својот граден кош. А на стапот, тоа се дисковите, значи бројот на дисковите на стапот, на сигнумот, на стандардот, е одликување кој што, со кој што императорот ја наградил или ја пофалил таа конкретна легија за некои нејзини воени успеси или подвизи во минатото. А ако поединецот ги носи на својот граден кош, тоа било лична награда за него самиот. На некои од овие дискови често пати се наоѓале исто така било животински ликови, било ликови на луѓе кои што биле обожувани. Дури имам најдено на интернет, на некои од овие дискови се наоѓал ликот на Александар Македонски. На римски дискови се наоѓал ликот на Александар Македонски, затоа што Александар Македонски исто така бил обожуван, бил идол. Се сеќавате и во историја не уче уште во пето одделение, кога Александар го освоил Египет, зашто го прогласиле таму? За синот на богот Амон Ра. Синот на богот Ра. Би сакал да го прочитам уште коментарот на Елена Вајт. Големата борба, 22-та страница,
од нашиот превод. Спасителот ги предупредил своите ученици. Па така, штом го видите гнасниот пустошник како стои на светото место за кој зборува пророкот Данијел, кој чита нека разбере. Тогаш оние што се наоѓаат во Јудеја нека бегаат по планините. Кога идолопоклоничките знамења на римјаните, големата борба, кога идолопоклоничките знамења на римјаните ќе бидат истакнати на светото земјиште, што се простира неколку стотици метри надвор од зидовите на Јерусалим, тогаш Христовите следбеници треба да го напуштат градот. Кога ќе го забележат знакот што предупредува, тогаш оние што сакаат да се спасат, не требало да се колебаат. Во цела Јудеја и во Ерусалим морале да го искористат знакот за бегство. Оној што би се нашол на покрив, не смеел да слегува во куќата за да го спаси своето најдрагоцено богатство. Оние што би работеле на поле или на лозије, не смеат да се задржуваат и да се враќаат да ја земат горната облека што ја собрекле од себе, додека работеле по дневните горештини. Не смеат да се колебаат ниту еден миг, за да не ги зафати сеопштото уништување. А Исус во тој истиот говор ја спомене и Лотовата жена. Зошто? Бидејќи таа бегала, го напуштала Содом, но се колебала. Се колебала. Видете, за да се спасиш од Содом, не било доволно да го напуштиш Содом и веќе да бегаш надвор од градот. Туку требало да бегаш без да се колебаш, без да се вртиш назад. Тоа како оние глупи атлетичари се тркаат и се вртат назад да бидат. Колку е близок најблискиот конкурент. И тука губат драгоцено време и губат драгоцена брзина за да победат. И сега каква врска има сето ова со нас денес? Дали овој знак бил само за првите ученици или има врска и со нас? Има или нема? Што вели Елена Вај? Дали ние треба да бегаме од некаде? Од каде го знаеме тоа? Од рекла казала? Од нека традиција? Ке завршам уште со еден краток цитат. Петта книга Сведоштвото црквата, 464 и 465 страница. Знак за напуштање на големите градови не е далеко времето. Кога, како некогаш првите ученици, ќе бидеме принудени, значи, пазите, не е сакаш или не сакаш, ќе дојде време кога ќе бидеме принудени, мораш. Сакаш или не сакаш, тоа е сега. Сега сакам, се селам, бегам на друго место. Сега ја сакам или не сакам, или останувам во градов. Тогаш ќе мораме, ќе бидеме принудени да побараме засолниште во ненаселени, повлечени места. И како што доаѓањето на римската војска под ѕидините на Ерусалим на јудејските христијани им било знак да бегаат, така и што? Издавањето на наредбата со која се наметнува папскиот ден за одмор, кога нашата нација, која била низината нација, Соединетите Американски држави, дрско ќе си го присвои тоа право. Кое право? Да го наметне папскиот ден за одмор.
нам ќе ни послужи како предупредување кога тоа ќе се случи. Кога не грчкиот парламент, не одно сега поинако се вика тоа, не и македонски. Сега со македонски пасоши не смееме да излеземе. Ја денес требаше да бидам во Лјубљана на роденденот на Милисар. Денес. Кога нашата нација дрско ќе си го присвои тоа право, значи кога Американскиот Конгрес ќе донесе национален неделен закон, нам ќе ни послужи како предупредување. Тогаш ќе биде време да ги напуштиме големите градови, подготвувајќи се да ги напуштиме дури и помалите, бидејќи Лот кога избега, кај избега? Сефта, кај избега? Во помалиот град. И да се повлечеме во осамени домови, во зафрлени места на планините. Затворен цитат. Коментар не ни сакам да дадам. Господ нека ни е на помош. Нему нека му е фала и слава вечно. Амин.